Почитувани, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија уште во текот на минатиот месец поднесе предлог закон за изменување и дополнување на Законот за додадена вредност, кој ќе биде на дневен ред на денешната собраниска седница. Овој предлог закон содржи две многу важни измени за граѓаните во услови на секојдневното влошување на животниот стандард. Првиот предлог е намалувањето на ДДВ-то за електричната енергија од 18% на 5%. За потсетување, владата во текот на оваа година два пати го покачи ДДВ-то за електричната енергија, најпрво во јануари од 5 на 10% и сега од 1 јули од 10 на 18%. Во изминатите три години, СДСМ и ДУИ преку Регулаторната комисија за енергетика ја покачија цената на струјата за 50-ина проценти. Овие покачувања се резултат на недомаќинското, нестручно и криминално работење на владината коалиција со државните енергетски компании ЕСМ и МЕПСО. Нашиот втор предлог, кој е на барање на граѓаните, е намалување на ДДВ од 5% на 0% за основните прехрамбени производи. Тука се гледа разликата помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Ние предлагаме намалување на давачките за храна кон државата, а СДСМ предлага зголемување. Ние бараме да не се плаќа ДДВ за побрзо да се симне инфлацијата, а власта предлага зголемување на ДДВ-то за над 4000 прехрамбени производи за да собере денар повеќе. Поголемо ДДВ ќе значи инстантно зголемување на цените и нов удар на потрошувачката кошничка. Власта сѐ уште ја крие целосната листа на овие така наречени ексклузивни производи, но ајде нека кажат колегите од мнозинството што е ексклузивно во бисквити, на пример. За да нема забуни, особено кај колегите од СДСМ, кои сѐ повеќе се чувствуваат измамени од ДУИ, по кој знае кој пат бараме веднаш, уште пред гласањето, да се објави листата на производи кои државата ќе ги поскапи. Почитувани, економските политики на власта доживуваат крах. Македонија е една од земјите со највисока инфлација во Европа, а најнизок економски раст. Бројот на граѓаните кои се под прагот на сиромаштијата секојдневно се зголемува, а власта зголемува даноци. ДУИ и СДСМ собираат арач за да може да уживаат уште повеќе во своите благодети, додека граѓаните едвај врзуваат крај со крај.